Дожд, снег и пониски температури се очекуваат во наредните два дена, потврдуваат од Управата за хидрометеоролошки работи, а временската промена ќе се однесува на целата територија на државата. Денес во попладневните часови, кон крајот на денот, особено во текот на ноќта, ќе имаме локални врнежи од дожд. Најпрвин врнежите ќе бидат во западните делови од земјава, а во текот на ноќта ќе се прошират насекаде. Утре ќе имаме облачно и врнежливо време со пообилни врнежи од дожд во источните делови од земјава, каде се очекува на места да наврнат и над 25 литри на метар квадратен дожд. Во текот на втората половина од ноќта, врнежите на планините ќе преминуваат во снег. Источниот регион, вклучително и Штип, можат да ги очекуваат следниве температури. Во следните два дена ќе бидат во интервал утринските позитивни, во интервал од 3 до 5 степени, додека дневните од 5 до 8 степени. Веќе од сабота и во деновите потоа ќе имаме стабилно време ќе имаме и од петок, меѓутоа во однос на температурите, утринските насекаде од сабота и во деновите потоа насекаде ќе бидат негативни во интервалот од -3 до -7 степени за источниот регион. Овие временски услови ќе се задржат до крајот на неделата, а според прогнозите пред Нова година може да се очекуваат повторно повремени врнежи. Ваквото време ќе се задржи и во четврток преку денот, поради продор на спуштање на постудена воздушна маса од север, врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег и на некои од повисоките места, претежно во западните и во источните делови од земјава. Граѓаните се советуваат да ги прилагодат своите активности и да се подготват за пониски температури и потенцијално поледени патишта.